Колегата Диме Велковски стана препознатлив по набројување, почитање на ставки. Добро денес што не беа на тема странските директни инвестиции, па да ни ги исчита сите. Половината од нив наши, но нема врска, денес еве ни прочита ставки и не знам колку на јавноста овие ставки значат. Бројки не сакаат граѓаните, колега Велковски. Граѓаните бараат чист воздух и многу скоро ќе дојде денот кога ќе излезат на улица. Не знам дали тогаш ќе им се придружите и вие, како што министерот Филипче минатата недела се придружи на протестот против сам себе. Кажувате за некој елаборат изготвен од МАНУ. Лани на јавната расправа на која патем министерот за животна средина не ни присуствуваше, туку тука дремеше, како што објавија медиуми, неговиот заменик министер, тој пак се пофали со стратегијата. Значи, повторно се фалите со пишани работи на хартија. Кога сето ова ќе почнете да го спроведувате? Имате уште најмногу една година владеење. Предстои сезоната грејна. Што ќе им кажете на граѓаните? Како вие се грижите за нивното здравје? Што е најважно за сите. И на крајот споменавте дека за сето ова, за оваа стратегија, за овој елаборат на МАНУ, се потребни законски измени. Па барем вие сте и експерти за тоа. И најлесна работа е тоа, мнозинство сте. Ставете едно европско знаменце и сѐ ќе биде за три дена. Како што тоа многу добро го знаете и умеете. Очигледно е дека грижа не ни чувствувате. Апсолутно. Да не се лажеме. Ви благодарам.